Високите температури преку пролетта и летото, но и обилните врнежи од дожд предизвикаа намалени приноси на мед. Вака реагираат пчеларите од Радовишко, чии пчелни семејства ги чуваат на планината Плачковица, но и околината. Според нив, ова ќе биде една од најслабите години со мед, бидејќи временските прилики не беа во прилог на пчеларите, а згора на се ретко кој ги преместувал своите пчелни семејства на соодветна паша надвор од постојаните места. Ова е една од најслабите години. Од која знам, најслаба година поради сушните времина. Немаше паша, значи, пчелата и слаба работа. Колку оди медот сега? Па негде 10 евра кило. Килограм 10 евра. Годината не беше баш добра. Па, веројатно високи температури и нема доволно паша за да соберат мед и медоберо е слаб оваа година. Послаб за разлика од претходните години. Ние се тука повеќе занимаваме аматерски. Значи, аматерски не е добро да се занимаваме. На нас ни треба пчеларење веќе со возила, да го користиме две до три паши. Временските услови, значи, временските услови се, најмногу од нив зависи дали ќе биде медно или не и дали ќе има дожд. Треба да се поклопат работите и дожд, и влага да има почвата и топло да биде за да замеде. И температура да има, надворешна температура најмногу влијае и влажноста на воздух. Пчеларите од Радовишкиот регион не ја исклучуваат можности да се зголемат цените. На пазарот тегла мед се продава по цена од 500 до 600 денари. Најавуваат дека можно е зголемување на цената за најмалку 20 одсто. Како причина ги наведуваат токму намалените приноси на мед оваа лето, но и заради зголемените трошоци за одгледување на пчелните семејства, но и производство на мед.